Град Скопје пред неколку години почна иницијатива, а денеска и официјално објави одлука за номинирање на Скопје како можен кандидат за титулата на Европската комисија Европска престолнина на културата. Градоначалникот Петре Шелегов рече дека сите активности на градот, како што е реновирањето на универзалната сала, ќе бидат насочени кон целта Скопје во 2028 година да биде Европска престолнина на културата. Посочи дека процесот на површина ќе извади досега маргинализирани сегменти на културата, многу места кои се култни на свој начин и си ја означувале различноста и индивидуалноста на луѓето да се вратат во фокусот на културниот живот на градот и ќе треба да бидат надминати постојните стереотипи и поделби. 2028 брзо ќе дојде и ќе помине. Но она што овој град ќе го добие како наследство од сето тоа, ќе трае децении понатаму. Скопје и неговите граѓани, Скопје и културните работници во Скопје ќе сторат се оваа наша апликација да стане реалност. Јас искрено верувам дека во 2028 Скопје ќе биде Европска престолнина на културата. И ќе се брои во редот на Ливерпул, Даблин, Амстердам, Мадрид, Истанбул, Копенхаген. Речиси да нема главен град во Европа кој што не бил кандидат за овој престижен статус. Програмата е сложена и бара 3 до 4 години за подготовка на апликацијата. Процесот на селекција трае 2 години, а одлуката за титулата се носи 4 години пред почетокот на манифестацијата. Стратешкиот координатор на процесот, Роберт Алагјозовски, посочи дека Скопје мора да доживее трансформација, да добие уште повеќе културни институции, да ја зајакне независната културна сцена и граѓанските организации и да постигне поголема вклученост на сите граѓани. Градот Скопје ќе се вклучи во најголемата, најкомплексната и најреномираната европска програма од областа на културата. Дека Скопје ќе се надпреварува да ја освои титулата Европска престолнина на културата. Титула која носи престиж не само во европски, туку и во глобални рамки. Титула која го става градот на мапата на првата лига од културни градови. Титула која носи туристи, посетители, културни професионалци, која носи нови финансиски средства, отвара можности за регенерација на културните простори, создава нови културни центри, галерии и нови јавни простори. Културата се повеќе зазема важно место во развојот на градовите, но и представува двигател на урбаниот, социјалниот и економски развој. Искуството од досегашните европски престолнини на културата вели дека за секое вложено евро во градот ќе се враќаат неколкократно повеќе. Токму затоа, оваа титула ќе значи изголемен број на странски туристи и изголемена економска активност во градот.